Тешка ноќ им приреди брегалница на возачите кои сакале да одат за Разловци по привремениот премин под мостот кој е инаку надвор од употреба. Надојдените води го однеле преминот, па неколку возила и трактори заглавиле во реката. За там отидов и ја таму е кај во ревот и веќе нагоре не. Та натака, навака, никаде. Јас поназад се вратив и за Делчево поново, па од таму по стариот пат за Разловци. И не знаеме што да правиме. Ја го гледа, ја. Ја пред тоа некој ден тука кај мине, колата ми се пазначи, ојдех в реката за малку. Ја кренувам, имам рода у Разловца, не можеме да идеме. Колата, тука едва излезнаваме, ја понагоре клизнани таму, ојде у нивата. Не, не знам, не знам, не знам. Тоа е. Имаше заглавени возила сношти? Имаше, имаше. Тука две-три коли имаше заглавени. Трактор еден беше клизнал, па го теглија со друг еден таму. Денеска жители од селото самоиницијативно ангажираа машини и трактори за да го санираат привремениот премин. Дојдовме да онадиме, да поравниме, да патот за да можеме да минеме, бидејќи власта не ни обраќа внимание и сакам да им порачам за избори со кој образ ќе дојдат во село. Разловци со месеци живее одсечено од светот, па новата ситуација со привремениот премин во комбинација со сопрената санација на мостот ја прелеа чашата на трпението кај жителите на најголемото село во Делчевско, Разловци. Тие бараат како алтернатива асфалтирање на стариот пат за Разловци преку Делчево во должина од 5 километри. Одсечени сме начисто, ние сме на Господ зад грбовач. Нема дека да има. Еден болен човек да се разболи, дека ќе умре на патот тука. Ќе дојдеме тука и дека ќе иш. Снабдување е тешко со функционирањето, значи работниците не можат да работат да одат. Проблем е. Па тоа ќе биде енос проблем. Ја водата сега доаѓа. Енос ќе биде проблемот. Тие цевки ништо не може да завршат работа. Жителите за утре најавуваат поголеми протести и блокади. Инаку, според нашите информации, санацијата на мостот за Разловци е стопирана, бидејќи состојбата на мостот барала измена и докомплетирање на проектот за санација. Средствата за негова санација во висина од 13 милиони денари се обезбедени од Европската Унија преку UNDP. Мостот кој води за Разловци беше оштетен во поплавите од февруари лани.